Започна санкционирањето на лицата кои се уште чуваат домашни животни од типот на свиња и козика кои живина во кругот на своите домови. По претходни дојави на соседи, први на увид на инспекцијата биле оние лица за кои се евидентирани пријави со години наназад кои се уште не го дислоцирале ваквиот вид на домашни животни. Согласно донесената одлука, казните се во висина од 50 евра во денарска противредност. Одлуката стапи на сила 8 ден од објавувањето во Службен гласник, тоа е уште во декември, меѓутоа членот 160 каде што се забранува чување на домашна живина, животни и пчелни семејства беше одложено со стапување од 1 април. Тоа е направено намерно за да можат луѓето да се приспособат на новите услови, односно на одлуката, и тој период од 4 месеци сметаме дека е доволен и ние, еве чекајќи ги да поминат и изборите, да не испадне сега да меѓу двата круга да одиме по терен. За овие десетина дена, значи од 10 од 7 април наваму, десетина дена општинскиот овластениот комунален инспектор, општинскиот инспектор за комунални дејности има напишано 5 решенија, односно записници за констатирање на состојба, издадено 5 решенија. Појдуваме пак на тоа да им дадеме еден рок од 7 до 15 дена во зависност што, како вид на животно или количина на животни чува, а потоа следуваат изрекување на казни кои се движат во 50 евра во денска противредност. Од подрачната канцеларија на надлежниот инспекторат и понатаму апелираат опоменатите собственици кои што се уште чуваат домашни животни да бидат совесни со тоа да ја одбегнат паричната глоба која е неминовна во случај на непочитување на одлуката донесена од страна на Советот на Општина Делчево. Напоменавме и сега повторно напоменувам дека ова казна не може да се заменува како што е во случајот со Законот за јавна чистота со општо корисна работа во јавно комунално предпријатие, туку истата се плаќа. Доколку не се плаќа, прекршител се дава на суд, таму казната е веќе трократно зголемена. Апелирам до граѓаните да сериозно ја сватат состојбата, да ја почитуваат одлуката, да има што помалку изрекување на казнени мерки. Казните ќе важат за сите оние собственици кои покрај на подрачјето на Општина Делчево чуваат домашни животни, кози, свиња и покрупен добиток и на територијата која ги опфаќа на селбите Басарица и Звегорска река.